За производот кој што е купен онлайн и потрошувачот добил различен производ од оној кој што го нарачал, можеме да кажеме дека производот може да го замени и да го врати, доколку продавачот го прифати тоа. Но доколку најчесто се случува да не станува збор за регистрирани правни лица во Македонија, туку позади порталите на Facebook, на Instagram и на другите социјални мрежи стојат физички лица, кои што во случај кога ќе добиете некој различен производ, доколку не сакаат да ви го вратат, ве блокираат, немате контакти нити адреса каде да се обратите. Значи, затоа наша препорака е при купување на онлайн производи секогаш да барате регистрирани правни лица, да барате при испорака и плаќање да ви биде издадена фискална сметка или фактура со која што ќе можете да рекламирате во иднина, да реагирате, да поднесете приговор доколку не сте задоволни од производот кој што ви е испорачен.